Добро вечер во уште едно издание на емисијата Триаголник. Овој пат со нас е директорот на јавното предпријатие Чистота и зеленило, Саша Петрушевски. Добро вечер и ви благодарам што се озвавте на поканата. Добро вечер, благодарам на поканата. Има во овој последен период склучивте неколку, да кажеме, договори кои се круцијални за вашето оперативно работење. Неодамна беше склучен договор, трипатитен договор помеѓу Пакомак, помеѓу општина Куманово и јавното предпријатие кое што ќе биде задолжено за оперативното работење на тој договор, односно предвидено е 600 контејнери за 4 години, како што беше најавата, и во првата година треба да бидат доставени 40 контејнери од страна на Пакомак, но потоа се вклучуваат и другите субјекти потписници на договорот, односно општина Куманово и вие како предпријатие. Што опфаќа овој договор и кои ќе бидат бенефитите за граѓаните на општина Куманово? Куманово влезе на процес на примерна селекција на отпад. Што значи тоа? Јас неколку пати веќе објаснувам, меѓутоа сега дојде време бидејќи општина го заврши тендерот и постапката за избор на најповолен понудувач, тоа е во овој случај Пакомак, со тоа што фазно ќе се работи ова работа, ќе се поставуваат контейнери, односно садови за смет, пластични се, за хартија, пластика и стакло. Значи, и картон, заборави да кажам. Со тоа што граѓаните во тие контейнери ќе фрлаат таков вид на отпад, ние ќе го собираме, ќе го носиме на депонија. Во фаза сме за добивање на лиценца за трговија со отпад, што значи дека ќе распишеме лицитација, односно јавен повик, каде што најповолен понудувач или понудувачи за овој вид на отпад ќе се јават, ќе добијат и јавно предпријатие ќе може да го трансформира, односно да го продава отпадот, кој е ќе биде складирана депонија на јавно предпријатие Чистота и зеленило. Влеговме во група на градови во Македонија, значи каде што отпадот ќе се селектира, а впрочем тоа е и практика во модерна Европа и во светот, што значи дека помало количество на отпад, оно што е индивидуален отпад од граѓаните ќе се носи на депонија, со тоа што селектираниот отпад ќе значи и многу почиста средина, и мислам дека во неколку фази ова работа ќе даде многу добар резултат и бенефит за граѓаните што ќе имаат прво почиста околина, со тоа што отпадот кој ќе се сортира ќе биде вратен назад бидејќи тој ќе се преработува, и општина Куманово и граѓаните на град Куманово мислам дека со неколку месечно или една година до две ќе биде едукација, ќе бидат дел од тоа што значи селектирање на отпад. Морам да кажам дека ова работа ќе биде макотрпна, бидејќи Пакомак и јавно предпријатие Чистота и зеленило во втората фаза ќе настапат со едукација на граѓаните, бидејќи знаете дека навиките на граѓаните многу тешко се менуваат. За наше добро е се ова, за градот Куманово пред се, и мислам дека ќе даде резултати. Не го објасните договорот, значи постои одреден ваше учество во него, односно имате и вие одреден бенефит. Оној отпад кој што граѓаните ќе мора да се научат да го одвојат, стакло, хартија, так, што се пластика што спомнавте, вие ќе имате еден вид на приход од ова, односно ќе го продавате на други понудувачи кои што ете го селектираат и повторно го рециклираат и враќаат во употреба. Да. Да, ние ќе имаме бенефит од тоа што транспортираниот отпад кој ќе биде како сировина на јавно предпријатие Чистота и зеленило по одредена цена после завршена законска лицитација или тендер на понудувачи кои работат со таков вид на суровини, ќе им го продаваме тој отпад со тоа што јавно предпријатие ќе има дел од бенефит од цела работа. Пакомак е здружение кое е формирано од многу големи фирми, значи Скопска пивара, Фершпет и така натаму, десетина се, Мак Петрол, кои имаат свој интерес затоа што таа суровина која платјаат многу поскапо им се враќа назад по многу поевтина цена. Со тоа што пак она што го донираат како дел од средства, со тоа што купуваат суровини кои се многу поевтини, и они имаат свој бенефит. Значи, многу е јасна ова цела
значи приказка за побрзаност од овие три субјекти. Општина Куманово, јавно предпријатие Чистоте Зеленило, го прават овој бенефит за граѓаните на град Куманово и за почисто Куманово. Дел од приходите ќе одат во јавно предпријатие, а сето тоа ќе се враќа како дел од многу помали расходи на овие големи фирми, бидејќи тие работат со такви работи, огромни средства вложуваат во купување на пластика, стакло, кое е вон од државата, и затоа е и цел овој процес, затоа што и бенефит имаат и тие. Сакав да ве прашам, колку имаме годишна количина на отпад, колку се прави во Куманово, колку е вашата проценка и колку тој отпад, односно комунален отпад, може да се селектира како амбалажен отпад, кој потоа се нели трансформира и рециклира? Има разни мерења. Значи, нема некое прецизно мерење со тоа што ние немаме вага на депонија. Според некои наши сознанија, според бројни изнесени камиони, бидејќи се димензионирани 19 кубика, 21 кубик, 10 кубика, значи, ние некаде изнесуваме 60 до 70 000 тони годишно. Може ли да се каже бројка, дека сме меѓу најголемите производители? Да, да. Значи, Општина Куманово, како најголема општина, бидејќи сме дел од Североисточен Плански регион, каде што спаѓаат и уште неколку општини, значи, Општина Куманово или сметот од количината од габаритот е некаде околу 70 до 75%. Значи, сите пет општини кои собираат смет, Куманово собира некаде околу 70%. Што значи дека ние како најголема општина и како дел од Североисточен Плански регион во иднина за сите планови околу, а веќе се во некоја одмината фаза со изработка на физибилити студии, со изработка на сите проекти околу депонијата која треба да биде регионална депонија, каде што со која што ќе управува тоа јавно предпријатие, регионално јавно предпријатие кое веќе формирано, и Куманово би требало да биде место каде што ќе се гради таа санитарна депонија. Тука во градот, бидејќи сме најголеми потрошувачи, во околината на градот. Да, бидејќи најголем отпад се продуцира од Куманово, се заговараат неколку места, значи во околината на Куманово, каде што ќе бидат задоволени сите еколошки стандарди, каде што граѓаните нема да имаат било каква опасност од загадување или од било каков еколошки проблем, со тоа што веќе е изработена физибилити студија. Тоа е еден подолгорочен процес и мислам дека би требало ова година да биде веќе одредено и местото за санитарната депонија. Или било како вид депонија, бидејќи тоа е одлука на ЗЕЛС, односно на председателство на Североисточен Плански регион, каде што ќе се одлучи по кој пат ќе оди и Општина Куманово и сите овие општини кои припаѓаат во тој регион. Тоа значи дека ќе се затвори депонијата Краста? Да, со започнување, односно со работа на или санитарна депонија или горилник, каде што е санитарна депонија еден процес, горилник е друг процес, односно барат друг вид на обработка на смет, со отворање на таа депонија би требало да депонија Краста веќе почне да се реставрира и да се затвори, со тоа што има неколку годишно чистење и хемиско третирање. Комплет третирање, и тоа е веќе процес во кој во некоја иднина ќе се влезе и таа депонија ќе биде затворена. Во неодамна добивте и јапонска донација, односно Општина Куманово и Општина Кевгелија всушност добија одредени бенефити од бегалската криза како награда на еден вид гостопримството на граѓаните од двете општини и точки каде што имаше најголем проток на бегалци во изминатиот период и каде што и во двете општини односно постојат транзитни центри. Првим прашање во транзитниот центар откако се формира, вие сте таму заедно со јавното претпријатие Водовод, се разбира, со сите институции на системот, државни институции, локални институции, се зголеми ли обемот на изнесување на смето таму и каква е состојбата во тој центар, па ќе се навратиме на јапонската донација. Секако дека обемот на, односно количината на сметот се зголеми, бидејќи одиме 3 до 4 пати дневно, на повик сме од Министерство за труд и социјала и од раководителот на КАМП, каде што имаме отворени телефони на повик, таков ни е договорот, таква е праксата. Сметот е зголемен за 10 до 15%, бидејќи
знаете дека на тој потек ординират голем број на луѓе и се прави огромно количество на смет. Што се однесува до сите овие проекти кои ги кажавте, односно донации, дел од Европска унија, знаете дека пред неколку месеци најаве помош за Македонија во однос на бегалската криза. Јавно предпријатие Чистоте зеленило аплицираше на неколку проекти, односно со изработка на наши проекти, учествувавме во соработка со Европска унија, каде што постапката околу добивање на катерпилар за работа на депонија, тоа е машина која работи на депонија, го гура сметот, за нас е многу скапа, бидејќи и представува огромен бенефит за јавно предпријатие Чистоте зеленило. Колку е пазарна цена на таа машина отприлика? Па, отприлика можам да ви кажам, бидејќи таа постапка се водеше Европска унија, јавно предпријатие Чистоте зеленило со своји представници беше дел од комисијата, некаде околу 250 до 270 илјади евра, со тоа што рок на испорака, крајен рок е 6 јуни, значи завршено е се комплет и постапката и плаќањето, набавени се машините за Куманово и Гевгелие, морам да потенцирам, бидејќи се работи како дел од помош за справување со бегалската криза. Уште една постапка од Европска унија во ТЕК, каде што аплициравме за добивање на два автосметјара, и ние и Гевгелие. Мислам дека рокот е септември, бидејќи е веќе распишена постапката, со тоа што и тие автосметјари ќе бидат од голема помош за работењето на јавно предпријатие и во дел со справување со бегалската криза, меѓутоа и за тековно работење на јавно предпријатие, бидејќи морам да кажам дека со зголемување на обем на смет, со зголемување на обем на работа, бидејќи сведоци сме дека по новиот закон за справување со смет, ние како јавно предпријатие со сите заинтересирани местни заедници од приградските и селските средини сме должни да направиме договор со нивна одлука, што значи дека сите оние села и приградски населби кои не беа третирани во минатото од јавните комунални предпријатија, во овој случај јавно предпријатие Чистоте зеленило, веќе се во завршна фаза, со неколку веќе направивме договор, неколку се заинтересирани, што значи уште 20 до 30% зголемување на обем на смет во приградските и селски средини. Ова ви го кажувам од аспект дека јавно предпријатие Чистоте зеленило со она механизација и со потребните камиони со кои располага, многу тешко се справува со ова работа, бидејќи тоа е огромен потек, оддалеченост на тие места е до 20 на километри, ние мора да вршиме сервисирање според закон или треба да вршиме сервисирање и прави огромни проблеми во дел на недостаток на камиони. Со вакви наши и проекти, и барања, и соработка со неколку европски институции, ќе дојдеме во ситуација да го решиме овој проблем, со тоа што во неможно сме, како јавно предпријатие, да оделиме 800 или 900 илјади евра средства за да ги купиме тие камиони. Меѓутоа, во дел на оваа бегалска криза и во дел на сите проекти и вон од бегалската криза, значи, морам да ги запознам граѓаните на град Куманово, ние имаме подпишено меморандум и договор за соработка со германска институција за соработка со граѓаните, ГИС, каде што веќе добивме помош во контейнери, добивме помош во изнајмување на работни машини, во завршна фаза изработка на проект и колку што знам, одобрено од германската амбасада за неколку рачни грбни косачки, што исто така представува еден добит или бенефит за јавно предпријатие, со тоа што во тој проект ќе учествуваат и неколку десетици работници кои ќе бидат задолжени за чистење на транзитниот центар, односно бегалскиот центар. Сето ова, едната и друга, една работа која ве кажав како дел од проблемите, ги решаваме на ваквиот начин, бидејќи единствено можно решение во овој период, во ваква социјална криза и во немање можност ние сами да ги земеме таа опрема или камиони дел од опрема која не е потребна за одржување на градот. Со вакви проекти, со заложба да на сите работени. Да се навратиме за јапонската донација. Ќе дојдаме до јапонската донација, затоа што сето ова оди хронолошки, бидејќи јапонската донација работиме веќе година дена.
носител е Община Куманово и дел од сектор за соработка со вакви институции и јавно предпријатејство Зелено. Значи, изработивме проект, беа тука да ја изведат ситуацијата, се запознаа со проблемите на јавно предпријатејство Зеленило и решија, односно веќе добивме 60-100 контейнери, каде што 40 веднаш ги транспортираме во Бегалскиот центар, а 60 сведоци се дека ги обновивме сите оние искршени криви контейнери кои дава града слика на централното градско подрече, со тоа што тие контейнери кои ги вративме, веќе ги возобновуваме, значи ќе ги средиме, значи ќе ги направиме да бидат во најдобар ред и ќе ги вратиме во втора и во трета зона, така да со оваква акција на јавно предпријатејство Зелено, мислам дека и сликата околу бројот на контейнери, првим пред се, и околу изгледот на контейнерите ќе биде доведена во ред. Исто така, пуштени се средства за еден 10 кубичен камион од Јапонска амбасада во соработка со UNDP. Мислам дека на наредниот совет ќе бидат учитени средствата, бидејќи според закон мора Општина Куманово да ги има тие средства за да може да поминат низ трезор. И во наредниот месец се надевам, бидејќи независи од јавно предпријатие, ние го чекаме, бидејќи ни е многу потребен тој камион, ќе го добиеме и тој камион. Значи, се работи за некаде се вкупно во овој период каде што изработивме неколку проекти за донации од 500 до 700 илјади евра кои ќе бидат од огромна помош и за граѓаните на град Куманово и за подобрување на сервисот кон граѓаните на град Куманово страна на јавно предпријатие и сите овие средства, односно сите овие камиони и опрема која ќе ја добиеме после завршување на бегалската криза ќе останат во собственост на јавно предпријатие. Кога сме тука кај овие донации, обнова на возниот парк, постојано имате, да кажеме, финансиски извештаи кои се позитивни, поминуваат на седници на совет, но мора да се потенцира дека има обвинување од страна на опозицијата дека градот и не е баш така чист во однос на одржувањето на хигиената, во однос на одржувањето на зеленилото, особено за хигиената има повеќе недостатоци отколку за одржувањето на тревните јавно прометни површини кои се во ваше владение. Под ваша оператива? Мораме еднаш за секојаш да расчистиме таа дилема, бидејќи се јавува како трилема. Што е една работа е што е во програмата работењето на јавно предпријатие и кои се можностите прво пред се и кои се задачите на јавно предпријатие. Бидејќи јавно предпријатие Чистоти Зеленило има програма по која работи, која ја усвојува и донесува Советот на Општина Куманово, а е поделена на неколку фази. Значи, една е изнесување и депонирање на смет на комунален отпад и ќе се вратам на таа тема, бидејќи е многу добро да веќе расчистиме еднаш за секогаш што е комунален, што е некомунален отпад. Втората работа е одржување на зеленоцветни јавно прометни површини заедно со метењето на улиците. Значи, тоа се програми по кои ние работиме. Одговорно тврдам дека она што е во можностите на јавно предпријатие Чистоти Зеленило, задачите и работните задачи и делот изнесување на смет и на метење на улиците и на одржување на зеленоцветни и јавно прометни површини го одржуваме во најдобар ред. Меѓутоа, проблемот е тоа што одржување на една на јавна чистота во една општина, како што е Општина Куманово, е многу комплексен проблем. Бидејќи јас сум бил неколку десетина пати после завршувањето на работните задачи на метлачи. Значи, градот Куманово во утринските часови, бидејќи редовно ноќно метење имаме во летниот период, а во зимскиот период денски. По закон мора да метеме денски. Значи, и площадот, и парковите, и улиците кои, по кои ординираме се изчистени, изметени комплет. Во 10-11 часот, ако поминете, ќе видите на една страна хартија, на друга страна фрлен бурек од јогурт, кан и така, опушоци да не зборам. Исто така е сликата и со градскиот плаштат. Значи, семки, хартија, јавно предпријатие, како јавно предпријатие, својот дел од задачата го извршил беспрекорно. Меѓутоа, свеста на одредена група на граѓани, дел од сите оние кои се задолжени за редот
во градот, за комуналниот ред. Значи, тука сака мора да потенцирате дека постои одредена видување на граѓаните дека во ваша ингеренција и фрлањето на градежен шут, смет, односно собирање, депонирање на така све. Не, сега ќе ви обяснам и за таа работа. Бидејќи постојано се имате расправи и со опозицијата, но мора да се признае дека сме присуствувале на седниците и со самите колеги од ваша, од општинската администрација меѓу себе. Добра тема и колизија да расчистиме. Значи, само да ја завршам ова работа околу хигиената на градот. Значи, комплексен проблем каде што 100 или 200 вработени на 120.000 луѓе, ако сите немаме свест. И ако оваа работа која јавно предпријатие заврши не се одржува, значи, втора и трета фаза во цела оваа приказка е одржување. Значи, ако на 100.000 секој 10 фрли по една семка, градот ќе ни изгледа како што ќе ни изгледа. Меѓутоа, кај нас е проблемот што а тоа е пракса и веќе востановена како дел од општа култура, казни кои на Запад се огромни за ваква работа. И кај нас имаше, господине Петрушевски, воведување одреден период, функционираше тоа на почетокот, односно оние кои фрла беа доведувани кај вас на испомош, кои нема средства да ги платат. Сме следеле, нели, со текот на годините, сега мора да се потенцира дека тоа како исчезна. Да признам дека се она што беше како дел од 50 евра или 3000 денари, па да одработи во некој дел од јавно предпријатијството, дел во некои други институции од министерствата кои беа задолжени, функционира и ден денеска и кај нас доаѓаат. Меѓутоа, тоа е се она што е сегментално и не е решено круцијално, значи сршта на проблемот не е зафатена. Видете, ако некој седи на плоштату 10 и пол, јаде семки и ги фрла, направи проблем на други граѓани кои околу него сака да бидат во чиста средина. Останува неказнат. Значи, мора и добро е да се размислува на таа тема за сите релевантни институции, ова и апел до сите, до Министерството, до Комуналната инспекција и мора да се зајакне Комуналната полиција, бидејќи на огромен број, на 120.000 жители, колку што е Куманово, мора да имаме поголем број на комунални редари. Значи, со тоа што во неколку фази, прво е едукативно, па во втора фаза со казни, и трета фаза мислам и секако дека сум оптимист и дека ние ќе дојдеме до таа фаза каде што и со казните и со подигање на свеста на посебно младите категории во училиштата, бидејќи бевме вчера на едукација во основно училиште и вие како телевизија го испративте тој настан, со сите овие работи, односно со превземање на вакви активности, мислам дека и свеста на граѓаните, а и навиките на граѓаните пред себе, бидејќи сите ние имаме многу лоши навики во тој дел, ќе се променат и се она што е сработено од јавно предпријатие, ќе може да се види. Значи, тоа е една работа која ја потенцирам и условно сум поборник на тоа дека јавно предпријатие е лимитирано, значи има некои свои надлежности, свои можности и своја работа. Тоа е уредно со закон, да кажеме за и со закон и со програма. Значи, дивите депонии. Значи, не обвинуваат. Така, обично ве обвинуваат и самите граѓани. Има дива депонија таму и таму. Значи, ние не сме задолжени за чистење на диви депонии. И кој е задолжен, господин? Општина Куманово има распишено тендер, има пријавена фирма која треба да ги расчистува тие диви депонии. Можете да аплицирате вие на таа или немате право, бидејќи вие собственик советот на општина? Мислам, сте општина. Како јавно предпријатие? Да аплицираме. Да, меѓутоа ние немаме доволна опрема, значи за расчистување на диви депонии треба да се има специјална опрема која и во летните и во зимските часови ќе може да биде достапна за потребите на градот Куманово. И не се работи за прашањето, ми поставувате прашање кој е задолжен. А дај да си поставиме едно друго прашање. Кој ги прави тие диви депонии? И зошто се направи? Една група граѓани несовесни. Да расчистиме комунален отпад, изнесување на комунален смет. Сите ние како граѓани и стамбени единици го плаќаме. 300, 400, 500 денари, цената е многу ниска според сите оние работи. Секако дека социјалната карта на сите нас граѓаните во Куманово е, како на Запад, веројатно. Верувам дека е така, меѓутоа да ви кажам само. Значи, тоа е многу ниска цена. Имаме цена за изнесување на некомунален отпад, каде што огромна група на граѓани. Што комунален отпад? Вака, комунален отпад е се оно што едно домакинство ќе го направи 4, 8, 10 души колку седат, живеат во една куќа. Тоа се изнесува во канта или се става во контейнер.
Она што се што го носиме во кесичките и наутро го ставаме, тоа е комунален отпад од до, нашите домови. Некомунален отпад, каде што го изнесуваат од подруми, каде што изнесуваат од дворови, каде што изнесуваат од сите оние работи кои им заостанале со години на одредена група на граѓани, е некомунален отпад. Скршени флаши, пластика, срчи, не знам што све не, кревети стари, до контейнер или до корпа кревет стар. Тој е некомунален отпад. Треба и е должен граѓанинот или фирмата, предпријатие, било кој изнесува таков отпад, да си го пријави, да го однесе на депонија и да плати друга цена во однос на... Која е повисока? Секако, дека е, не е повисока, има си ценовен, тоа е некаде околу 400-500 денари, многу ниска. По метар кубен се рачуна. Значи, исто така, меѓутоа, несакањето, незнаењето, неплаќање и дел од сите овие аномалии кои ги спомнавме, доведува до ваква слика. Е сега, пак да е на запад или да функционира нешто кое што треба да биде пропишено со строги законски мерки, со реакција на одредени инспектори комунални, да се стопира таа приказка, секако дека тој контейнер или тоа место каде што се одложува сметот би било многу почисто. Што ни прави на нас како јавно предпријатие проблем? Ние не можеме да ставиме кревет во камион, бидејќи автосметјар работи со некоја преса. И таа преса може да се скрши. Значи, ние имаме и димензионирани сме за изнесување на комунален отпад, каде што се одлага во автосметјарите, каде што се пресува, за да можеме повеќе да изнесеме, и таков пресуван отпад се одлага на депонија. Значи, се ова, и она што ви го кажав пред тоа, и уште неколку примери ќе ви дадам, ни прават огромни проблеми и стварат грда слика, а не можно се на јавно предпријатие да ги реши, бидејќи не е се во наши ингеренции. Значи, ние не можеме да бидеме тој субјект кој ќе казниме некого. Ние не можеме да бидеме тој субјект кој можеме да го забраниме сето тоа или да го во било каков случај санкционира. Значи, а ние сме справени со еден предизвик дека, еве да не биде лоша сликата, мораме тој кревет да го изнесеме. Мора таа некоја стара машина или било што што е фрлено до контейнер да го однесеме. И сме принудени да го работиме тоа, меѓутоа, верувате дека не е наша ингеренција и не е во наша моќ. Исто е... тука имате повторна колизија, значи се судирате, да кажеме, и сме ве слушале неколку пати со комуналниот, со секторот за инспекцијски надзор, каде што се едноставно се надмудрувате кој во чија надлежност е, и воедно и едно размислување од граѓаните, непоставување на контейнери на одредени локации за кои тие сметат дека не треба да се на таа локација, односно се попречува погледот при сообраќај. Не знам, блиско е до некого, на некого повеќе му мириса, на некого помалку, и значи, тука се создава. Тоа се реални проблеми кои што навистина ги тиштат сите граѓани, особено во стамбени единици, може да се потенцира. Значи, контейнери во една општина, како што е општина Куманово, и впрочем во сите општини во Република Македонија, се донесуваат, односно одлука за место на контейнери оди по овој редослед. Значи, сектор за урбанизам, каде што има сообраќаен инженер, треба да изработи проект за сообраќајно решение и урбанистичко решение на според детален урбанистички план за изработка на ниши и поставување на контейнери. Сето тоа е направено, поставени се контейнери пред 3-5-8-10 години. Секоја измена или дополна на сето тоа мора да оди преку совет. Значи, со повторна изработка на проект. Кој трае подолго време, мора да признаете. Да, меѓутоа, вака. Сето ова што е донесено како решение, ние како јавно предпријатие сме должни да го исчистиме. Значи, ние сме должни да го подигнеме контейнерот и да го вратиме на место. Каде ќе стои контейнерот? Бројката на контейнерите. Сето тоа спаѓа во комунална опрема. Значи, семафори, клупи, овие кантички мали, контейнери. Сето тоа е во, според законе, комунална опрема. И кој е задолжен за тоа? Урбанизм? Секако. Значи, и Совет на Општина Куманово, каде што со своите решенија, значи како Совет, ќе донесе според потреби на граѓаните пред се, значи сите ние сме како јавен сектор, односно како услужен сектор на граѓаните. Куманово пред 10-15 години имало потреба од 200-300 контейнери. Ама сега нема. Сега има 800 контейнери. Значи, тоа е некоја работа која морфно расне. И процес кој треба да се прати. Како го пратат и колку го пратат, сведоци сме сите ние. И кој го прати?
Значи, сведоци сме сите дека се поставуваат контейнери кој како што сака, доколку се изгради нова зграда што Лукоманово не практика стана, речи се секој месец нова зграда никнува на некој така. Значи се донесува нов контейнер, бидејќи самите граѓани имаат потреба од тоа. Инвеститорите на новата зграда се должни на граѓаните да им обезбедат електрична енергија, напоивање на електрична енергија според закон за енергетика. Така, вода. Вода. Паркинг и комунална опрема. Значи, тие се должни да во своето, својот проект, изведбен проект, имаат дел од место, каде што според сите комунални прописи, ќе треба да стојат еден, два или три контейнери според големината на зградата, или пет. Значи, сето тоа не е нити работа, нити можност, нити пак можеме да влијаеме како јавно предпријатие, да сето ова добие ваков лик за каков разговараме и такви си потребите, меѓутоа таков и законот. Сето тоа... Сте се обиделе ли како, веројатно сте член на такво ваше здружение на јавни предпријатија, претоставам на ниво на Македонија, веројатно имате и на балканско ниво соработка со колегите од другите држави, сте се обиделе ли да влијаете, да се забрза тој процес, бидејќи претпоставувам дека и во другите градови најголема вина ја носат токму комуналните предпријатија, бидејќи граѓаните малку знаат дека урбанизам е заложен за поставување на ова, малку знаат дека одредени чистење на диви депони, чистење на речни корита, чистење е под други субјекти, не е под вас. Да, ние како јавно предпријатие сме членка на АТКОМ, тоа е Сдружение на даватели на комунални услуги, каде што во која што групација спаѓаат сите или голем дел од јавни предпријатија на ниво на Република Македонија. Работиме активно во измена и дополна на сите законски прописи и правила, каде што се од дел на комуналната сфера. Учествуваме со своји видувања на сите состаноци на сите овие средби, каде што можеме со нашето видување и со нашите маки, условно кажено, да влијаеме како би можело се ова да дојде, да се стави во поголем ред. И верувајте дека успеваме во некоја фаза и мислам дека ќе ги вратам сите граѓани назад. Пред 15-20 години имавме легени пред врата. Да. Уште во некои населби или во некои средини во општина Куманово имаме стари бојлери кои се најверојатно протечени, да, па се користат за како садови за смет. Мислам дека сме видували, значи, сега во одредени верувате насоби. Дека се ова за кое зборувавме е процес. Се ова мора да оди не само по иницијатива на едно јавно предпријатие, ние сме еден мал сегмент во цела ова приказка. Значи, мора со созревање на свеста на граѓаните, во допринос на сите релевантни структури. Значи, првин со позитивни законски прописи од Министерство за екологија. После тоа со, нормално, сите законски прописи дават и одредени бенефити, односно одредена обврска и право, меѓутоа и обврска. Е, сега, тие обврски кои ќе ги превземат граѓаните, мора да се вратат назад, ако не ги почитуваат тие обврски. Значи, тоа е комплексен проблем. И мора така да го разбереме за да одиме напред. Значи, градот Куманово се развива, потребите се менуваат, видувањата на луѓето се менуваат и многу е добро, ова е позитивно. И позитивно е што младите навистина имаат свет за зачувување на животната средина. Мора да се потенцира многу повеќе од нас. Дел од младите, да, меѓутоа дел од младите, морам да кажам, седоци сме во паркови, во оние места каде што јавно предпријатие Чистоти зеленило учествува како одржување, скршени клупи, светла. Тоа е веќе под урбанизам, објаснивте претходно. Не, тоа е вандализам. Зборам за одредена група на граѓани кои прават проблеми со вакво однесување на другите граѓаните кои сакаат да живеат во многу почиста, посредена средина и кои сакаат Куманово да добие и европски изглед, да биде чисто, средено и еколошки пред се чисто. Само да ја довршам мислата. Значи, ова е процес кој оди напред. Ова е процес кој мора сите заедно да го работиме. Многу е лесно да на совет да се добие некој плюс од советникот и да си направи своја реклама. Од незнаење ова не е завршено. Мора да му одговориме дека тоа не е наша работа. И добро е, и ова емисија ја користам и да апелирам до сите. Значи, се она што значи урбана опрема, се она што значи дел од обврските на јавно предпријатие. Не дека ние сме најдобри или дека немаме своји субјективни слабости или дека работиме беспрекорно. Меѓутоа, мора сите заедно да си помагаме
како би еден сегмент бил поуспешен, како што е јавно предпријатие и како би можеле граѓаните на град Комана да имаат почиста среди. Тука за крај, каква се движи на платата, кај вас, во однос на правните и физичките лица и да не постои некое размислување за зголемување на цената? Зголемување на цена, размислување за зголемување на цената не постои, бидејќи пред се знаеме во каква ситуација се граѓаните на град Комано, односно знаеме дека не, секој денар се е потребен. Јавно предпријатие на своја штета ќе оди, бидејќи 180 денари, 150 плюс ДДВ е изнесување на смет во приградските средини. Направете математика, 25 км оддалечено село со 50 кути, 50 домакинства, се 700-800 денари. Ние треба да одиме 4 до 8 пати месечно. Каков финансиски ефект или односно колку загуба има јавно предпријатие. Меѓутоа и тоа не е битно. Во интерес на граѓаните ќе одиме. Во интерес на граѓаните нема да ја зголемиме цената, меѓутоа мора сите да соработуваме и да имаме заедничка платформа на сите заедно чинители, оние кои активно учествуваат во оваа проблематика, меѓутоа и на сите граѓани на град Куманово, да можеме Куманово да го направиме многу поубаво во дел на чистотата и во дел на хигиената и во дел на одржување на јавно прометните и на зелено цело. Така тука не го спомнавме тоа, само уште едно кратко прашање, ќе продолжи ли акцијата за да, расчистување? Да, значи ние како јавно предпријатие во текот на овие месеци со опрема ќе се доекипираме за да можеме да одговориме квалитетно на сите овие задачи. Значи она што го видовме како дел од проблемот со недостаток на финансиски средства и на опрема, со вакви проекти која е исто така работа на сите вработени во јавно предпријатие, бидејќи за да аплицираш мора да имаш некоја основа и платформа. Мора да изработиш проект, мора да тој проект е издржан и да одговора на она што го бараш. Значи, сето ова е бенефит за јавно предпријатие, меѓутоа бенефит за Комано. Ние ќе се доекипираме, ќе направиме напори да сите овие работи ги довршиме до крај како би можела таа опрема да стигне во јавно предпријатие Чистота и зеленило. Верувам дека ќе стигне. Со тоа мислам дека јавно предпријатие ќе биде 100% спремно да одговори на сите задачи и во наредните 4-5 години. Значи, со ваква опрема, со сите овие работи кои ги веќе кажавме како дел од акциите и како дел од работењето на јавно предпријатие и мислам дека задачите на јавно предпријатие или извршување на задачите ќе биде во најдобар ред. Не, одговорите на прашањето, значи за наплата на сметки од страна на правни и физички лица и кукава е многу тешко. Значи, верувајте дека доваѓаме во ситуација да го употребиме крајната непопуларна мерка. Не, најнепопуларна и несакана мерка, а тоа е тужбата, затоа што ние како јавно предпријатие сме должни да го сочуваме својот капитал, односно по закон, средствата на кои платиме данок, на сите сметки платен данок унапред, мора да ги по законски пат браниме. Сликата е лоша во стопанството. Ако во минатите години 70-30 било наплата и приход на едно јавно предпријатие, стопанство, домакинство. Сега обрнато. Каде што? Секако да. Значи, во 80-те, 90-те до 2000 година. ЧИК, Киров е так, Искра, ФЗЦ. Тоа биле гиганти во секој случај. Да, меѓутоа, 70% од средства во едно јавно предпријатие се од баш од овие предпријатија. Плаќале редовно, значи работењето на тие јавни предпријатија, односно овие јавни предпријатија во тоа време, тоа е еден проблем. Значи, каде што ние сега имаме обратно, 70% сме од граѓаните, ние фактурираме 5 милиони и 100 до 5 милиони и 300 на месечно ниво на домакинство. И некаде 2,5 до 3 милиони на предпријатијата. 7 до 8 милиони. 6 милиони е плата на јавно предпријатие. И со милион останувате да и програмата која извршуваме од Општина Куманово. Значи, верувате дека е многу тешко да се преживе. Меѓутоа, со давање на услуги, со се она што како јавно предпријатие лепеза на сите други работи кои не се во наш домен ги работиме. Значи,
угостителство почна да дава ефекти. Тука имаше одредени видувања од опозициони советници дека токму угостителството ви на банк ги намалува, да кажеме, приходите и онака што имате позиција. Нема да се сложа. Значи, нивна одлука беше да се додели на јавно предпријатие. Тоа беше под паркинг, па и паркинг се покажа како ама загуба. Одлука на, да, верувате, ама одлука на совет беше. Не ги... Ние, така, ние, одлука ние на совет одлуки... вие ги презедовте. Основачот на јавно предпријатие Обштини совет на Обштина Кумано. Одлука на совет беше да угостителство потпадне под јавно предпријатие. Ние како извршители сме, ние не донесовме таква одлука, ние извршуваме таа одлука. И верувате дека и угостителство ќе даде и дава ефекти. И ќе даде ефекти. Каде дава? Во Пеленце или до... На сите три места. Значи, ние ги стопанисуваме Параста салата, ресторанот Пеленце, ресторанот Кеј. И... Препоставам за Параста салата дека ви е исплатлива, меѓутоа и покажаа тие финансиски резултати. Меѓутоа, Пеленце одреден период не работеше, долго време три години. Постоеше таа транзиција. За период кога ние не никој не стопанисуваше, требаше одреден период, не знам сега законски тие процедури беа малку подолги, мора да се признае. Ресторан Пеленце не работеше година и пол. Така. Со тоа што беше во една пат ситуација. Не пазарна, да кажеме. Мртва сезона и беше во една пат ситуација каде што јавно предпријатие Пазариште го предаде на јавно предпријатие, односно Советот на Обштина Кумано го предаде беше, на Куманово паркинг. Во таа фаза на предавање, значи, одреден временски период не работеше. Граѓаните на град Куманово, а и пошироко во Република Македонија, веќе изгубија навик, бидејќи вакви места, Визијана, Етно село, Пеленце, се места каде што се оди обично викенди и се оди во пролетниот и летниот период. Значи, многу поредко зимуске. Меѓутоа, верувате дека цела зима работевме, верувате дека нема да престанеме да работиме 12 месеци по 12 сата, значи, од утринските часови до 12, до 11 на вечер, си работи ресторанот Пеленце, ресторанот Кеј и Параста сала според потреба. Која дневна дава најслаби резултати од овие три угостителски објекти? Мислам дека тоа ќе го зборуваме на крајот на годината, бидејќи секоја работа си има своја фаза. Значи, ресторан Пеленце е проектиран и бенефит на граѓаните што има многу убава природа. И обично од мај до октомври работи многу добро. И ќе работи многу добро. Параста сала е за не дај Боже што викат нашите луѓе така, и бидејќи сите се користи така. Исто така и таа работи фасно. Кога ќе има потреба на граѓаните за вакви наши ритуали за потреби, работи. Ресторан Кеј, верувате дека е најдобро место за ваква работа, бидејќи ординират многу луѓе за гостителство. Еден наш мал проблем е што беше проектиран само со кафење, со чаеви, ракија, сок. Меѓутоа, таму размислуваме... не оди така, таква групација на клиенти, да тука кажем. Тука се изградија многу ресторани. За да бидеме конкурентни, размислуваме како јавно предпријатие и менеджерски тим, да направиме некоја иновација во тој дел, да уфрлиме поголем асортиман на производи, значи торти, колачи. Дури размислуваме да го направиме и ресторан. Сега немаме финансиска сила, затоа што тоа е процес од изградба на кујни по хасап стандарди, сите оние работи кои се потребни за еден угостителски ресторан. Меѓутоа, во време кога ќе процениме и во време кога ќе имаме можност да оделиме средства за таа работа, и мислам дека и на таков фичи кој ќе се решиме и тоа ќе го направиме, за да можеме да влеземе во конкурентска работа со сите оние наши угостители кои се од тој район. Меѓутоа, тоа се се работи кои се имплементираат во дел од нашата работа. И се бориме со сите овие проблеми, бидејќи бевте соочени со и на совет, и на сите мои реакции и видување, изјави, дека угостителство е многу тешко да се води, затоа што еден угостител кој нема јавни набавки, кој нема законска обврска да купува според нашите правила и прописи. Значи, ние распишуваме тендер за морков, патлиџан, се оно што... Поминуваат два месеци, вие веќе сте во друга сезона. И не само тоа. Испораката е многу проблем. Квалитетот е дискутабилна работа. Меѓутоа, верувајте дека имавме среќа, го изработивме тоа стручните служби од јавно предпријатие многу квалитетно и можеме, и можам со сигурност да тврдам дека имаме многу добра квалитетна услуга и квалитетна храна,
и мислам дека и граѓаните ќе бидат сведоци и се веќе сведоци на се ова што го зборуваме ова вече. Јас се надвам дека некаде отприлике низ овие минути утврдивме кои се вашите ингеренции, веројатно и понатаму ќе има одредена група на граѓани кои ќе ве обвинуваат и за кабаст и за некомунален отпад, но она што е наша обврска е да работиме и ние заедно со вас на подигање на свеста кај граѓаните за зачувување на така на ликот и урбаниот изглед на градот и една убава чистота. Ќе ве поканиме повторно и секако настојуваме нели да се промовира вашата работа, меѓутоа да се укаже и на недостатоците. Секако дека не сме имуни на критики и прифаќаме одреден дел од критики и сите ние во јавно предпријатие сме свесни дека и тоа го разговараме и секогаш сме на една мисла дека граѓанинот и нашите коментенти, а тоа се граѓаните на град Куманово, секогаш во право за било која работа. Меѓутоа за се ова да даде резултати, за да можеме и ние да бидеме поефектни како јавно предпријатие во извршување на задачите и да има бенефит. Значи, се она што е изработено да се гледа. Сите мора да учествуваме во оваа работа. Јавно предпријатие што ти зеленило е еден сегмент, меѓутоа и мал сегмент, битен, меѓутоа мал во цела ова габаритна приказка за хигиена и изглед и чистота на една најголема општина во Република Македонија и не бегаме од одговорност и се трудиме максимално своите објективни проблеми и своите слабости во текот на работењето ги исправиме во интерес на граѓаните и секогаш ќе работиме во интерес на граѓаните, меѓутоа мора да има разбирање од страна на граѓаните и мора да имаме соработка. Бидејќи двострана или многустрана работа е да биде Куманово чисто. Сите треба да учествуваме. Така, ви благодарам и се надевам дека овие апели ќе придонесат кон јакнење на свеста, ќе работат сите институции, сите министерства задолжени и образование и животна средина, просторно планирање и оперативниот дел односно чистота и зеленило во насока на подигање на свеста и зачувување на урбаниот и чист и едно чисто почисто Куманово. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечера.